Иако според многу светски стручњаци мајмунските сипаници не се опасна болест, македонските здравствени власти со предпазливост му приоѓаат нови вирус. Комисијата за заразни болести в среда ќе расправа за ова, а нејзиниот портпарол доктор Злате Мехмедович не сака предвреме да коментира детали. Подолго време ја следиме состојбата во светот, ги следиме препораките на Светската здравствена организација, но ете во среда ќе одржиме и состанок на Комисијата за заразни болести, на која што една од точките ќе биде посветена и на мајмунските сипаници, кои што сега во светот нели се шират малку повеќе од вообичаено. Во меѓувреме се зголемува стравот меѓу луѓето од појава на нова болест. Невообичаено брзата транзиција на овој вирус е она што ги загрижува и експертите. До сега во Европа се регистрирани над 100 случаи, но во Македонија нема пријава за нејзина појава. Од Комисијата за заразни болести велат дека иако некои земји одлучиле заразените да ги стават во 21-дневен карантин, за сега не се размислува за воведување рестрикции. Единствената причина која што сега во моментот стручната, научната, медицинската јавност ја загрижува е тоа дека има многу поголемо позачестено појавување на овие сипаници. Препораката на Светската здравствена организација е да нема ограничување на движењето на луѓе од држава во држава или ограничувањето на транспортот на стоки кои што би го нарушиле нормалниот живот, затоа што сега, како што ја напоменав, се работи за некака 90-тина, повеќе од 90-тина случаи во 14 држави кои што се регистрирани. Експертите смируваат, коронавирусот е многу поопасна болест од мајмунските сипаници, коментираат тие. Овој вирус се пренесува со подолготраен контакт, но дури од како заразениот ќе добие осип. Стапката на смртност од мајмунски сипаници е помала од 1%. За вирусот постои вакцина, но и лекови со кои во голем процент лечењето е успешно.